Zdravo. Jaz sem nali ojle dojle. Jaz imam završeno četvrto delenje, među toa su tek na razvoju na neštota i blagodarenje nali, ovaj, na moje visoki intelektualni izgled pred se i blagodarenje na mojata partija, jaz se preobraziv vo svoje vide nali, ovaj, ekspert. И за тоа мислам дека образованието е многу битна работа и сите треба да учите од нашата партија. Нали, јас за тоа го издржавам, ја издржавам нашата оваа кампања. Тик да го имам, пак го сгреши. Вообразете се. Влада на Република Македонија, ДОО Никола и другарчињата –